дека како што се зголемува бројот на децата, така се зголемува и прагот на сиромаштија во семејството. Оние кои што покажуваат и податоците од Државниот завод за статистика, кои што одлучуваат да немаат деца, имаат многу понизок праг на сиромаштија, односно можност да влезат во сиромаштија, отколку оние што имаат две и повеќе деца од две. Така што е многу неопходно е државата ова да го увиди и многу брзо да почне да ги менува политиките и да обезбеди еден универзален додаток за семејствата, без разлика дали тие и колкави приходи имаат, односно зависно од приходите, тој да се зголемува или да се намалува. Меѓутоа да има едно нешто што е минимум, кој што секој кој што има деца го добива како надоместок од државата, за да на некој начин и се стимулира, нели, градењето на семејството и наталитетот и поддршката. Да.